Барајте сенка уште од сабајле и не се мотајте околу шпоретите напладне, им порачува Институтот за јавно здравје на возрасните. Се пробива пат до врвот на Исарот. Од септември започнува изградбата на тврдината. Расте бројот на деца насилници, криминалци и коцкари. 25 проценти од нив веќе одат во казина. 25 години од Охридскиот рамковен договор. Документ што ја промени Македонија. Кревет чини и до 1000 евра, а во старечките домови место пак нема. Што е со домовите во Штип, Пробиштип и Кочани? Источниот регион трпи најголем удар од овчата сипаница. Досега угинале 7000 овци, а затворени се 38 фарми.